Виолета. Сега во недела се избори. Дојдов да ја побарам вашата поддршка, бидејќи знам колку е лошо во земјоделството, знам колку немате пари, знам колку сте понижени. Здраво. Еве говедата, гледај, џабе, нема кој да ги земи. 10 години стаж ми. А еден човек да продаде едно гојдо, да врши некоја работа, нема што да земи. Кад е за тутун, дајмо по 3, 4 тона, по 5 тона, а моја фамилија неосигурана социјално. Ѓе то има у свијету? Ѓе? Зубе сам градио, 2000 еври сам дао за социјално. Зубе сам градио, све на црно. Зубе вадих, све на црно. 500 кило млеко денно продавам. Имам 50 крави, 60. А и зедов 300 декари или земја државна. Имам 200 моја. 500. 50 тона пченица пред 5 години. По 13 дадов. Млекото го дадов пред 5 години 32. Снимај го ти. 32. Беше кога беше она скопската млекара. Е така. Го дадов јас по шик. Сетнем 5 години. Што губам сега на 15 млекото, 5 години, по 7,5 илјади дено губам сега јас, 360 дена е годината, колку пари губам јас, направив просто 18 милиони само на млекото јас губам овие 5 години. Јас сум 11 за субвенција. Јас имам 200 овци, имам 10 крави, имам 500 декари земја. Субвенциите за 2011 не ми ги исплати. Ги тужев на Управен суд. Јас бев во право, имав записник, имав контрола на лице место. И сега имам присилно за наплата, решението ми стои, а стои кај нив таму и никако не можам тие пари да си ги земам. 4 години мора да дава. Може ли да ви кажам? Во државава има 200.000 земјоделски семејства. По двајца гласачи да ставиме, 400.000 гласачи. Бре, луѓе, вие сте сила во државата. Можете да смените премиер и влада кога сакате. Менувајте, казнувајте. Ти напаѓаш ВМРО. ВМРО изгради пазар. ВМРО, сите улици, ало, сите улици направи во држава. ВМРО, тутуно ми го плаќа 180 денари, 60 денари. Не си ни ВМРО. Молите. Ама ова не е пазар, ова е Зоолошки врт, море луѓе. Како те знам, види? Коските наши. Па дај, молим те. ВМРО, доколку што постои во државава, на сите земјоделци плати, пари му даде. Ама овој пазар ти го плаќаш. Разбра, како ВМРО не чинил, СДЛ чинил. 20 души во цела Палагонија ја јадете, бе, господине. Абе, која си отчепи? 20 години ја јадете, само 10 души јадете. Молим, како може да напаѓаш партија? Кога ова не може да работи. Ова е демократска држава, сме имаме право да напаѓаме партија, зошто? Може ли да одговорам? Чуди се. Субвенциите не ви ги дава Груевски од џеп. Ние се боревме, А1 и Велија. Субвенциите се државна мерка и тие ви се со закон обезбедени. Зошто го затвори Велија? Без разлика кој е на власт. Дозволете. Ама Груевски субвенциите ги користи за да ве злоупотребува и уценува. Ве осиромаши. До 2006 година, слушајте ме сега, земјоделците си бевте само земјоделци. Не бевте СДСМ-овци, не бевте ВМРОвци. Така ли беше? Јас сум ве снимала, сите исто плаќате. Во овие 10 години Груевски ве подели, бе, луѓе, по партиска линија ве подели. Јас велам, слушајте ме сега, јас велам, субвенции ќе имаш и ти на било која партија биди, не ме интересира. Ако произведуваш, ти ќе имаш субвенции.